Почитувани, денес се наоѓаме пред зградата на стоковната куќа Типо. Е, во оваа зграда некогаш работеа над 200 работници. 200 семејства егзистираа, се прехрануваа. Сите тие останаа без работа на 15 декември 2004 година, во период кога СДСМ беше на власт. Тогаш оваа фирма отиде под стечај. Фирмата Типо беше систематски уништувана во периодот на криминалната приватизација на Бранко Црвенковски, по истата шема како и сите останати фирми кои беа уништени во тоа време. Кога ваквите фирми од соседството се занимаваа со мала трговија, кои се занимаваа со мала трговија растеа, се развиваа и прераснуваа во гиганти, владата на СДСМ ги затвараше. Овие 200 семејства кои останаа без егзистенција ја носат истата тешка, мачна судбина со 7000 невработени од МЗТ, со 1900 невработени од Годел кожара, со 1450 невработени од Славија, со 1000 невработени од Газела, со 750 невработени од Треска мебел. Сите овие имаат тешката судбина на над 198.000 луѓе кои останаа без работа во времето на Бранко Црвенковски. Ова се делата на СДСМ. Затоа тие денес не сакаат да одговорат главното прашање: каде се трошеа парите во нивно време, кога не се инвестираше ништо, а фабриките се затвараа? Македонија памети, граѓаните паметат.